Вчера фативме добри коефициенти. Денеска продолжуваме уште појако. Добре дојдовте во уште една епизода на Overtime with TJ. Денеска немаме богата фудбалска понуда, ама заедно со кладење.мк успеавме да најдеме по некоја интересна утакмица. Пред да го препишете тоа што го играме, ставете по еден сабскрајб на YouTube каналот на кладење.мк. Имаме куп натпревари, купови, резервни екипи и ова се денови кога не треба да се форсира тикет по секоја цена. Јас денеска ги одвојувам овие три натпревари како најинтересни, барем на хартија. Кардиф Челси, двојка. Натпревар од ЕФЛ купот, мислам дека Челси ќе тепа. Елденсе, Реал Сосиедад, двојка. Натпревар од Копа дел Реј. Сосиедад ќе ротира во тимот, ама Елденсе е трета, четврта лига. И Маритимо, Бенфика Б. Кец. Бенфика, втората екипа на Бенфика. Маритимо гази сезонава во втората лига и сака експресно враќање меѓу најдобрите во Португалија. Тоа е тоа за денес. Ако имате нешто поинтересно, пишете во коментар да препишеме. Се гледаме утре. Среќно.